Во Прилеп започна вакцинацијата на штитениците на јавната општинска установа Дом за стари лица „Киро Крстески Платник”. Прво ќе се вакцинираат корисниците над 60 години. Од 115 корисници во домот желба да се вакцинираат изразиле 86. Инаку досега во домот немало смртен случај од ковид-19, а од коронавирусот за цело време на пандемијата се разболел само еден штитеник, кој што поминал со полесни симптоми. Очекуваме после празниците да бидат вакцинирани и оние корисници што се под 60 години, значи денеска се вакцинираат со AstraZeneca и конечно гледаме светла точка, значи, за завршување на оваа пандемија. Мислам дека успеавме да ги заштитиме, со масовна имунизација ќе придонесеме, значи, и кон побрзото видување со нивните фамилии, значи, да се отворат посетите и така натаму. Корисниците на услугите на домот велат дека во вакцините гледаат спас од оваа болест. Добро е што ги има овие работи. Ако не се тие, тешко е, се гледа како е со болеста, како умираат. Без грешка се. Без грешка се. За да нема ти болест. Ја воопшто до сега не сум бил ни болен, ништо. Според надлежните, само имунизацијата на населението може да го врати повторно животот во нормала. Колективната имунизација што треба да се спроведе во целата наша држава ќе има успех, затоа што тоа е основна за почеток на победа кон пандемијата. Инаку досега во Прилеп се вакцинирани 1870 граѓани над 73 годишна возраст, и тоа 1300 од нив со вакцината на AstraZeneca, а 570 со Pfizer. Од 15 мај во Прилеп се очекува да започне масовна имунизација во спортската сала на Средното медицинско училиште.